Владата на СДСМ, социал-демократски, солидарно от първият ден на преземането на властта и практикува социалните мерки на най-високо ниво и сите гранки, на кои им се потребни да ги осетат без разлика на партийска или било каква друга припадност. Не случайно, едно от най-успешните министерства в сите влади досега е Министерството за труд и социална политика на оваа влада на СДСМ. Социалната реформа е една от най-успешните политики на владата на СДСМ и дава одлични резултати. Социалната помощ е покачена за 300%. Односно, 27 милиони семейства добиваат по 11 700 денари. Социална помощ. Да не забораваме, истата 2016 година изнесуваше 3000 денари. Социалната пензия от 6000 денари за лица со над 65 години старост и работен стаж от по-малко от 15 години, оваа мерка я користат вкупно 4171 корисник. Денес просечната пензия изнесува 15500 денари, што значи покачуване на просечната пензия за 1746 денари, споредбено со просечната пензия од јуни 2017 година. Минималната плата сега изнесува 14500 денари, што представува покачување од 60%. Проведено со минималната плата од 2017, кога изнесуваше 9000 денари. Воедно, зголемувањето на платите во приватниот сектор е субвенционирано за износ и од 6000 денари по лице. Денес, со изградбата на новите детски градинки, се креираат дополнителни 7500 нови места во оваа прилика. Сакаме да ги истакнеме дека во општината Босилово за прв пат се гради нова од темел детска градинка која ќе изгрижува околу 70 деца.